Се подготвуваме да ја дочекаме почетокот на учебната година подготвени. Се наоѓаме во Основното училиште Аврам Писевски, кое што е целосно реновирано и внатре и надвор и замена на кров и фасада во 2012 година. Еве не после 11 години повторно во Аврам Писевски со целосна реконструкција на внатрешниот дел, бојадисување на училниците и ходниците со антибактериска боја, долните делови од зидовите се премачкуваат со мрсна боја, се реновираат вратите. Во исто време спортската сала се заменуваат прозорите кои до сега беа ем дотрајани, ем сите испокршени, значи во зимно време беше невозможно да се одвива настава, како и замена на светилките во спортската сала. Цела оваа инвестиција ќе чини некаде околу 3 милиона денари и тоа е издвоено од буџетот на општина Карпош. Со ова учениците ќе можат несметано да обавуваат наставата, како во овој дел каде што се обавува наставата, така и во оној дел каде што ќе треба да спортуваат.